Драги слушатели на Радио Марија Македонија, добар ден. Тука сме во живо од студиото на Радио Марија во Скопје. Ова е месечен термин во кој што емитуваме емисијата да ги запознаеме црковните отци со нашиот драг капелан Дон Јошт Мезак, кој што е автор на оваа емисија. Дон Јошт, добар ден, добро утро. Претпоставувам дека веќе си многу рано станат заради мисите зорници, но еве како си, добре ни дојде во нашата емисија. Благодарам, добар ден на сите слушатели. Се радувам што ја реализираме третата поред емисија од овој циклус, ако не се лажам, така? Да. Навистина, слушателите се доста заинтересирани за оваа емисија, велат дека навистина им се корисни информациите кои што ги добиваат од неа. Значи тоа што ние можеме да го научиме денес од црковните отци, тоа што тие ни го порачуваат. Денес за кого ќе говориме? Денес ќе зборуваме за Свети Лав I и исто така наречен Велики. Зошто овој црковен отец го нарекуваме Велики? Веднаш, значи, треба да објасниме, затоа што нема многу светци и нема многу црковни отци кои што се нарекуваат Велики. Има само уште еден, Гргур, так. Велики. Велики, значи, дека беше стварно важен за црквата и затоа што црква и покасно препозна во неговата наука и во неговиот живот, во неговите постапки, дека тој стварно направи нешто велико, нешто големо за црквата. Тој стварно и целиот негов живот беше посветен на Господ. Тој имаше многу способности како човек и веќе од својата младост работеше за црква и тој го покасно го даде својот живот како папата целосно во служба на црквата. Сега, извини, дали ќе може да ни кажеш нешто подетално за неговиот живот, значи точно каде е роден, во кој период живеел и така натаму? Не се знае точно каде е роден, вика дека веројатно е роден во Тоскана. Знаеме според неговите дела дека бил имал многу добро образование и во литература и во црковните знаности, во теологија, во Светото писмо и дека бил избран за папата и тоа беше времето кога стварно црквата беше во многу тешка состојба. Значи, зборуваме за 5-тиот век. Тој живееше од година 400 до 461 и тоа е време кога значи црква веќе 100 години после што цар Константин даде слобода на црквата. И црква се наоѓа не толку во надворешни проблеми, значи проблеми и напади од надвор, туку повеќе во внатрешни проблеми, значи со кривоверствата, со црковна дисциплина, со некои прашања кои што се поставува и во врска со нашата вера. И тој стварно, може да кажеме, во сите тие видови на некој начин беше многу активен. И може би како прво, ако гледаме чисто политичката ситуација на ова време, имаше многу варвари кои што влегува во Римското царство. Се наоѓаме, значи, на година 450 и некоја, значи доаѓаат готи, вандали, хуни. Имаше миграции тогаш, нели? Немаме само денеска мигранти, и тогаш имаше и помирни и понасилни миграции. И може стварно на некој начин да го споредиме времето на Свети Лав Велики со денешното време. И тој беше како еден не само црковен лидер,
туку исто така политички. Значи црквата и политика во тоа време беа поврзани, имаше цар, Так. ама Лав Велики имаше големо влијание исто во политика. Така да многу интересно, има една легенда што сигурно се темели на вистина, дека кога дојде Атила, хунски лидер, и сакаше да влезе во Рим и да го запали, да го оплјачка и така понатаму, Лав Велики дојде со уште двајца мажи пред него и зборуваше со него, преговараше со него. Так. Ова беше многу важен момент, историски момент, затоа што никогаш, значи до сега, Рим многу, значи векови не беше нападнат, односно не беше уништен. И сега ако падне Рим, падне целото царство. Ова беше стварно нешто политички, стварно една тешка ситуација во која Лав Велики интервенира. Што се случило точно во овој разговор не знаеме. Има легенди дека во тој момент му се укажа на Атила Свети Петар со голем меч, и едноставно Атила се исплаши и не влезе. Фактот е дека стварно не влезе во Рим и се врати значи се на некој начин повлече од Римот, така да и покасно, после 3 години, пак имаше обид, нели, на вандали, и тие, нели, влегува во Рим, ама папата успеа да спаси многу граѓани во тие базилики што се Свети Петар и така понатаму. Значи во големите базилики ги имаше можност луѓето да се на некој начин заштитат од тие вандали и на тој начин да преживеат. Значи стварно бил еден политички лидер кој што знаеше во тој момент кога исто Римското царство се делеше, знаеме неколку години покасно ќе се подели Римското царство, тој знаеше исто да имаше контакт со и политички и црковни контакти со целото Римско царство. Што беше многу важно. Тој беше како еден отец, баш отец кој што поврзува целиот свет. И во тоа време беше тоа стварно нешто важно. И денеска, ако гледаме нашиот папа Франциск, стварно еден морален авторитет во светот. Кога се случи нешто, една катастрофа, сега пред неколку дена загина не знам колку копти во Египет, или еден рат, една терористички напад, значи папата интервенира. Папата реагира. Да, на некој начин да, кажува и секогаш изразува своето соучуство, и морално кога е нешто не во ред, тој кажува ова не е во ред. Па можеме да кажеме дека тој е единствениот морален авторитет во светот, кој што секогаш му дава знаци на светот кога оди во погрешна насока, нели? Да. Тој секогаш е гласен и кажува и предупредува. Сега кој колку слуша и дали слуша, дали имаме уши да слушнеме и очи да видиме, тоа е веќе, нели, сигурно, друго прашање. Да, папата нема своја војска, нема своја полиција кој што ќе ги извршува некои негови наредби. Тука неговиот авторитет, како што кажеме, е морален. Значи има власт во црква, врховна власт, ама има исто еден морален авторитет кој што вреди за сите луѓе. И сите го слушаат. Сите го слушаат, тоа е интересно, и сите одат да се поздрават со него, да кажеме, да имаат некои средби со него кои што се многу значајни, претпоставувам, за иднината на нашиот свет. Да. Значи Исус Христос сигурно сакаше, и покасно ќе зборуваме за тоа, папата да биде еден принцип кој што соединува сите.
i jedna svetlina za vernite i nevernite. Така да верувам дека папата и денеска има ова улога, многу важна улога. Особено папата Франциск. Мислам дека дури и тие кои што не веруваат во Бога имаат почит кон него. Да. Особено во неговиот понтификат се гледа една голема едноставност. Значи не лидер во смисла јас сум лидер и слушајте ме, туку е многу едноставен. Кажува длабоки работи на едно многу едноставен начин. Секогаш е близок до малите луѓе, до сиромашните. До ние на работ. Да. На општеството. И секогаш зборува дека црквата треба да биде сиромашна. Да живее тоа што е. Да биде вистинска. Значи не повикува и нас да бидеме вистински како христијани. Да не само да бидеме надворешни христијани, да нешто зборуваме, друго живееме. И затоа луѓето гледат во него дека тоа што го зборува и исто го живее. Така. И тоа е, значи, авторитет, тоа му дава авторитет. Исто во Библијата, кога луѓето зборат дека Исус Христос зборува со авторитет. Што значи дека Исус Христос зборува со авторитет? Грчкиот збор е ексусија. Значи, зборува од тоа што тој ест. Тоа што е неговата сушност. Суштина. Значи, и зборува тоа што тој живее, што тој работи, тоа што тој го прави. Затоа мислам дека папата има толку авторитет, папата Франциск, затоа што тоа што зборува и тоа што го прави во согласност. Така. И мислам дека и ние, еве сега да се надоврзам со нашиот живот, да, ќе имаме авторитет. И другите ќе не гледат, ќе не слушат, ако нашите зборови и нашите дела бидат во согласност. И татко може да има авторитет со своите деца, ако стварно децата гледат дека тој, ако зборува за Господ и за вера, и живее верата. И може да дадеме многу примери. Затоа да се вратиме на папата Франциски и на папата Свети Лав Велики. Тие стварно биле и се луѓе кои што имат голем авторитет затоа што живеат тоа што го зборуваат. До њуш, дали времето на Лав Велики може да се спореди со денешното време? Сигурно. Значи, времења на некој начин, секој време си има нешто свое, нели? Ама како што реков и тогаш и во тогашното време и во денешното време, проблемите се слични и луѓето сме исти. И кажуваат понекогаш во црквата и гревови се исти и искушенијата се исти и затоа сето тоа што Лав Велики го прави може да ни помогнува и на нас. Значи, денешното време, како што реков, во врска со имиграции, во врска со политичката криза, значи не е причина да ја губиме надежта. Во секоја тешка ситуација, тој стварно беше во една голема криза, значи пред да падне Римското царство на некој начин, тој стварно покажа дека големината на нашата вера е тоа што стварно и во тешки ситуации Бог интервенира. Не зависи нашата среќа само од надворешната ситуација, дали политика е добра, дали социјално сите сме згрижени, дали платите се големи, тоа е важно. Ама нашата вера ни помогнува и во тешките ситуации да живееме среќни, да живееме исполнети, да живееме радосни, затоа што нашата радост е Исус Христос.
Токму така, можеме да кажеме дека и во времето во кое што живеел Лав Велики постоела таа нека општествена декаденција во која што нели имало пат на вредностите и денес се соочуваме со тоа, значи не знаеме нели што е вистина, што е лага, има толку манипулации меѓу луѓето, толку лаги, неискрености, расипаност едноставно. И ета тој е бил пример и светлина меѓу целата таа темнина и расипаност. Па еве и денес претпоставувам дека таа порака ни ја праќа Лав Велики. Има многу поврзници помеѓу античкото време и денешното време, затоа што еве како што рече денеска понекогаш античкото време се поврзува со паганизам. И денеска се зборува за неопаганизам и во врска со тоа, со култови кои што се поврзани со пагански култови, и денеска видиме колку се расширени култови, магија, New Age, и во моралата, нели, знаеме дека во Рим, нели, во античкиот свет, и моралата живееше една декаденција, моралниот живот. Да. И исто така денеска гледаме истото. Значи стварно има голема поврзница помеѓу денешното и тогашното време. И кој е одговор? Одговор е светлина. Црква која што е светлина, која што покажува Исус Христос, кој што покажува еден нов живот, дека постои некој живот кој на некој начин излегува од тие калупи кои што постојат во, значи, кој излегува од таа расипаноста, кој што е поинаков живот и дека тој живот е стварно убав. И дека е возможен. Дека е возможен. Споменавме, но еве повторно, што значи приматот на папата, нели спомнавме што значи авторитетот кој што тој го носи со себе, ако сакаш еве уште нешто да кажеш во врска со тоа. Да, може да кажеме дека Свети Лав Велики беше еден од првите папи кои што стварно го извршувале својот примат, односно биле свесни што значи неговиот примат. За да можеме да разбереме што е тоа примат, може би само да прочитаме еден пасус од Евангелието според Матеј, кој кажува вака. Исус Христос кажува на Петер, после што тој ја исповеди верата во Исус Христос, Исус Христос му кажува: Јас тебе ти велам, ти си Петар, и на тој камен ќе ја изградам црквата своја, и вратите на пеколот нема да ја надвладеат. И ќе ти дадам клучевите од небесното царство, и што ќе сврзеш на земјата, ќе биде сврзано на небесата, а што ќе разрешиш на земјата, ќе биде разрешено на небесата. Гледаме дека Исус Христос на ова место и на многу други места во Библијата му дава примат на Петар. Исус Христос едноставно му кажува: ти си овој камен на кој што ја сакам да создадам мојата црква. И секогаш кога се спомнуваат апостолите, прво се спомнува Петар. Значи тој е глава на некој начин, е тој кој што Исус Христос му даде да ги поврзува сите апостоли и да ја чува верата, да ја чува ова што Исус Христос им предаде на апостолите. И сега, значи, ако одиме понатаму, Свети Петар беше прв бискуп, епископ во Рим. И исто така, ова служба се пренесува на неговите наследници. Така да бискуп во Рим или папа е тој кој што има една многу важна улога во црква. Значи, улога да соединува целата црква во едно, дека тој има примат, значи, дека тој ја води црквата, не значи дека тој наредува и сите други треба да го слушат, туку дека тој со својот авторитет кој му даде Исус Христос, ги собере другите епископи и може да зборуваат за некои важни теми и заедно да донесат една одлука
I isto taka, to ima glavni zbor vo disciplina, kako crkva funkcionira, ja vodi na neki način. Znači, postoji kako jedna glava, znači, vo telo ima glava koji što go vodi celo to telo, da bide uskladeno, da bide vo jedno zajedništvo, jedan princip. Evo isto tako gledаме vo semejstvo. Treba da bide jedan tatko koji što vodi semejstvo, koji što ima glaven zbor. Ne znači deka nikoj drug nema zbor. I ne znači deka ako papata ima primat, deka to znači deka to je na neki način se vozvisi sebe i ne. Znači ova je jedna služba, jedno služenje. Zato i papite vo istorija da se narekovat servus servorum Dei, neli, sluga na slugi te Božji. Znači stvarno jedna služba. I gledaj kako stvarno Sveti Lav veliki znaješe da je vrši ova služba, neli, i vo nekoj prašanja disciplinarni. Naprimjer, biskup od Solun imaše svoja jurisdikcija kada što deluvaše i sakaše da zeme i da влияе na teritorija na drugi od biskup. I papata mu kažu ne. I ima problemi so eretici vo Španija, той интервенира и ги собира епископи да дадат одговор и тој им праќа едно писмо. Значи, чувствува една одговорност за целата црква. Так. Ова е стварно една грижа, една љубов, значи, во таа смисла примат. Една љубов, грижа за целата црква. Так. Навистина многу значајна улогата на папата, како што кажавме претходно, и затоа ни сведочи Лав Велики и нашиот сегашен папата Франциск. Сега, може би индиректно е поврзано ова прашање со ова што го говоревме за папата Лав Велики, но еве се ближи Божик, прославата на раѓањето Христово, и нормално тука секогаш се поставува она длабоко теолошко прашање на кое што секогаш не е потребно доста да размислуваме за да дојдеме до одговорот, а тоа е како Исус Христос може да биде и Бог и човек во исто време. Значи, тоа е 100% Бог и 100% човек. Како е тоа возможно? Да. Мислам дека спомнавме во минатите емисии дека црквата прво веруваше, ама после на некој начин пишуваше и дефинираше што е и размислуваше за својата вера. Еве затоа е не е важно за спасење на некој да сега да влезе теолошки во ова расправа, ама е важно за црквата да знае што верува. И затоа и во тие времења на Свети Лав Велики, црквата и црковните отци на некој начин дефинира кој беше Исус Христос. Значи, знаеме, веруваме дека тој се воплоти, дека умре, воскресна. Ама, значи, сега, како тој од една страна човек, од другата страна Бог, и во историјата, нели, кога се формулира тие догми за нашата вера, имаше многу спротиставени мислења, нели, затоа што секогаш кога има една расправа, секој може да каже што мисли, ама на крајот е папата кој што направи на некој начин една размисли и донесе една одлука. Одлука, значи, кое што е во склад со ова што зборува Светото Писмо, во склад со традиција и со помош на Светиот Дух. Еве и кој, значи, може би кратко бидејќи, значи, приказна е многу долга, нели? Да. Не би можеле сега да опфатиме во оваа емисија. Да, во тоа време баш, значи, за времето на понтификатот на Свети Лав Велики, најголем проблем беше дека имаше така наречени монофизити, кои што зборувале дека Исус Христос заправо беше како еден спој на божанска и човечка нарав во една нарав кој, значи, некоја нова нарав. Некоја измешано. И нешто измешано, да, нешто, да кажеме, еден микс.
I znači to je nešto novo što nastana. Od drugата strana imaše i nestorijanci koji što zborува дека тие naravi беа oddeleni внатре. И сега, значи, Лав Велики интервенира со едно писмо до Флавијан, кој што во тоа писмо тој дефинира дека Исус Христ има, значи, во негова особа на Исус Христ има човечка и божествена нарав, кои што се неоделени и неизмешани. Како тоа би го објасниле? Како е возможно тоа? Да, значи, не можеме и ние многу работи со зборови да објасниме. Ама важно е дека веруваме стварно дека Исус Христ бил прав човек, значи не бил некој привиден или нешто помалце човек. Како нас. Како нас. Значи ова е важно, затоа што тој дојде да ја земе да го земе нашето тело. Да трпи како што ние трпиме. Да стварно да биде со нас, Емануел, Бог со нас. Ама од другата страна да веруваме стварно дека тој бил Бог. Дека значи тоа што тој го прави и сето тоа што, значи, целиот неговиот живот е живот на Бог и дека неговото воскресение е последица дека тој значи Бог, како што вика Светото писмо, го воскресна. И не бил човек кој што, значи, не може да воскресне, туку Бог го воскресна, тој е Бог и човек. Сега, значи, многу тешко е да објасниме, нели, затоа теологија има многу работа да објаснува. Така. Ама гледаме дека Свети Лав Велики во своето време стварно објасни на еден многу добар начин. И ова беше прочитано на концил во Калцедонија и прифатено како службена наука на црква. Значи, ова само сега ме доаѓа како размисла, нели, Бог мораше да дојде во тело за да не спаси како такви, значи да не спаси како луѓе, телесни луѓе. Да, значи, ако не е Бог, тогаш не може да не спаси. Така. И ако не е човек, значи дека тој стварно не спаси нас, луѓе. Да. Значи тој стварно, ние кажуваме, ова е еден мистери. Не може, никогаш нема да може да го објасниме, да го опфатиме со нашите зборови. И затоа кажеме, ние веруваме. Може да и добро е да се дефинира на некој начин, да го изречеме и тоа што го веруваме, и тоа црковните отци секогаш го прават. И затоа Свети Лав Велики и во тоа беше стварно, да кажеме, велики, затоа што можеше и со своето знание на најдобар начин да ја објасни нашата вера и да ја обрани од кривоверствата. Еретиците. Да, еретиците кои што зборува на некој свој начин, кој што не е во склад со тоа што учи црква. Ти благодарам до нјошта. Остануваме со ова таинство на втелувањето Христово. Сега предлагам да слушнеме една адвентска песна која што ќе ја пушти нашиот колега Силвер, кој што се наоѓа од другата страна на нашето студио, а потоа продолжуваме со вториот дел од емисијата, каде ќе прочитаме текст од Свети Лав Велики. Останете со нас, драги слушатели. Слушатели на Радио Марија, еве продолжуваме со нашата емисија да ги запознаеме црковните отци. Тука со нас во нашето студио е Донјошт Мезак. Говориме за папата Лав Велики. Во вториот дел од емисијата, како нели стандардно веќе, читаме текст од Светиот црковниот отец за кој што говориме, па така сега ќе читаме текст од Свети Лав Велики. Од каде е земен текстот кој што ќе го слушнеме и зошто токму овој текст го одбравме? Јас малце барав помеѓу текстови кои што ги имам на македонски јазик, кој би бил сега соодветен за ова адвентско и наскоро божикно време, и пронајдов еден говор, една проповед на Свети Лав Велики, и тоа е токму проповед кој што тој ја имаше за Божик.
Така да, ке можеме на некој начин малце да антиципираме. Исто така, мислам дека е поврзан со адвентското време и ќе видиме на кој начин, така да може да го слушнаме овој текстот. Сега предлагам нашиот колега Силвар да го прочита текстот. Запознај го достоинството на твојата природа. Нашиот Господ Исус Христос, вистински човек, кој никогаш не престана да биде вистински Бог, со своето раѓање постави почеток за ново создавање и даде духовен темел на човечкиот род. Кој разум е достојно кадар да го разбере тоа таинство и кој јазик да ја изрече таа милост? Гревот се претвара во невиност, а стариот човек во нов. Тугинците стануваат синови, а странците сонаследници. До нју, што за нас значи ова ново создавање за која зборува Лав Велики во ова адвентско време? Сите црковни отци гледат во Христовото доаѓање ново создавање. Значи дека имаше порано старо, да наречеме така, создавање, нели, кога Бог го создаде Адам, човек, ама тој човек на некој начин станува стар човек, зошто? Поради грев. И сега со раѓање, со создавање на Исус, не создавање во таа смисла, туку со доаѓање на Исус Христос, се создава нешто ново. Се дава некој нов живот, како целиот свет да се создава на еден нов начин. Гледаме дека и Свети Лав вика дека ова е не може да се едноставно искаже, каже кој разум може да го објасни тоа, да го разбере тоа таинство, што значи во едно раѓање Бог прави нешто ново. Како, значи, едно раѓање донесува нешто апсолутно ново, не само за едно семејство. Ние знаеме, кога се роди едно ново дете, тоа е нешто ново за едно семејство, за тато, за мама, за браќа, сестри кои што го изчекуваат детето. Ама ова раѓање на Исус Христос е ново создавање. Значи, Бог ќе создаде наново целото создание. И значи се наравно однесува и на сите нас, затоа што во Божик ние ќе бидеме создадени наново. Кога славиме Божик и кога се подготвуваме на Божик, веќе на некој начин антиципираме тоа дека Бог ќе не смени. Потполно ќе го смени нашиот живот. Но ние треба да дозволиме да го смени, така? Сигурно. Значи Бог е джентълмен, нема да не присили, нема да прави некоја револуција со насилство, да кажеме така, туку ова создавање е на некој начин, како што кажеш, стварно зависи од нас. Зависи дали ние како Богородица дали ќе кажеме да, нека ми биде, нека кога ангелот ти кажува ти ќе го зачнеш Исус Христос, требаше сепак таа да каже да. И така и ние, значи треба да кажеме да на Господ. Токму така, продолжуваме сега со вториот пасус. Човече, разбуди се и запознај го достоинството на својата природа. Сети се дека си создаден на слика Божја. Иако таа слика се расипала во Адам, но во Христос е обновена. Достоинствено служи се со видливите создадени ствари, како што се служиш со земјата, морето, небескиот свод, воздухот, изворите и реките. Од се срце биди благодарен и слави го Творецот за се што во тие созданија е убаво и величествено. Како да се служиме со создадените ствари во ова конзумистичко општество во кое што живееме денес? Слушнавме дека Лав ги спомнува земја, море, небескиот свод, воздухот, изворите, реките.
i ne bi moželi da nabrojime nekoj drugi raboti v ovoj svet, neli kukite, kola, iPhone, ne znam što. Evo, može se koje da zamisli nešto svoje. Znači, ova se sozdanja, neli, koji što Gospod gi stvori i koji što se, kako što kaževa, la veliki dobri. Ako gi koristime, kaževa, so dostoinstvo. Znači, i sve to što Bog ni go dade je dobro. I je тука за да ни служи, така? Така. Защо? Zato što, kažува, ние сме создани на слика на Бог. Значи, вика вака, иако та слика се расипала во Адам, која слика? Божјата слика. Значи, ние сме создани на Божјата слика. А работите, кои што ги наброивме, материја само според себе не е создадена на Божјата слика. Значи, постои една голема разлика. И сега, што значи да се служиме со тие работи со достоинство? Да не служиме ние на нив, туку работите да ни служат на нас. И ова е многу важно, може би не сме свесни, ама ние многу пати ние им служиме на работите. Ние сме толку приврзани за некои работи, да не можеме без нив. Или постојано мислиме на нив и тоа не оптеретува кога треба да се посветиме на нашите деца. И немаме време за нашите најблиски. Зошто? Затоа што мислиме, еве сега, кога ќе купам нов компјутер. Или, не знам, дали има доволно храна за Божик, дали ке, не знам што. И забораваме едни на други, значи забораваме на тие што се околу нас, да им посветиме нив внимание. Ние повеќе внимание можеби ќе обрнеме на подготовката на божикната трпа за направењето разни колачи и така натаму, а ќе забораваме да направиме разговор, најискрен разговор со тие кои што се околу нас, можеби кои што сакаат и да ги слушаме. Да, токму тоа мислам дека е најголема, да кажем, трагедија или абсурд на ова време. Дека тие работи што треба да бидат, и подготовки, храна, набавки, сето тоа да се подготви убаво, да се слави, тие, значи, треба да ни служат на нас. Да ни служат, ние да може да подобро да славиме заедно. Да имаме средба ние помеѓу нас, да се запознаеме, да се даваме еден на друг, да се слушаме, да се искажеме што имаме во нашето срце, да си простиме. Значи сето друго треба да ни служи за тоа. А може да се случи ова трагедија, ние да служиме на работи, а заборавиме едни на други. Затоа кажува, значи со достоинство. Достоинство значи јас сум создаден на Божјата слика. И сите луѓе околу мене исто така. Значи, а работите треба да ни служат. Тука ми доаѓа на ум, ако може да кажам еден пример, затоа што знаеме дека сега во предбожикно време има многу комерцијализирани реклами за Божик, купете ова, купете она, за да го почувствувате духот на Божик и така натаму. И во последно време, овие неколку недели, гледам една реклама која што навистина има една интересна порака. Тоа е реклама за мобилен телефон и во кој што всушност се дава порака дека едно дете се чувствува толкова самено затоа што сите околу него гледаат во нивните мобилни телефони и се наоѓаат во нивна некаква серијалност. Значи таткото и мајката и братот и сестрата сите се на мобилен и сите се во своја реалност, а тоа седи поделката и чека внимание. И одеднаш се случува трансформација, сите ги оставаат телефоните и доаѓаат заедно околу елката и детето е среќно и тогаш се палат сите светилки и се случува чудо, да кажеме. Така што еве дури некои реклами кои што можеби пораката е купете телефон, ама сепак бидете присутни во моментот и дајте им внимание на тие што се околу вас. Значи, еве, полека можеби некои стануваат свесни за тоа дека сепак треба да се хуманизира овој период на година. Секако, значи, убава реклама. Јас исто слушнав една убава приказна пред кратко време. Човек, рибар, се игра со деца кај едно езеро и доаѓа бизнисмен.
I mu kažova biznismen, što praviš? Zašto se igraš svega, imaš ušte vreme da odiš da rabotiš, da zarabotiš poveke? To vika, ne mi treba. Jaz deneska ulovi fribi koliko mi treba za denes. I to je kažu, ma ne, odi ušte raboti za da možeš da kupiš po dobri mreži, podobra lotka, znači i da, znači da zarobotiš poveke, kad imaš poveke pare. I to mu kaže, dobro, i što po to? Ke možeš da si kupiš pogolema kuća, ke možeš da voziš podobra kola, ke imaš poveke pari, poveke ljuje, ke te bara, dvaka, ke imaš vo obštestvo to neli imidž i taka. I to je, i što posle toga, to je, ke možeš da go, na neki način da go živeš život, da, stvarno da go iskusiš život, da go živeš v polnosta. I to je a ja sega što pravam? Сега со деца, нели? Го живеем стварно својот живот и најубавите работи не се толку врзани за тоа што имаме, толку за тоа што сме и дали љубиме. Да. Дали нашиот живот даваме на некој друг. Затоа исто многу мудро зборува Свети Лав, како да зборува денеска на нас, на ово конзумистичко време, кога сите ние на некој начин сме зафатени само да имаме, да купиме, да нешто поседуваме, а не да бидеме. Да. Може да продолжиме со текстот. Навистина неисцрпна е тема. Сигурно. Преку телесните сетила забележувај ја светлината на стварите, а со целиот занес на душата прегрни го она вистинско светло, кое го осветлува секој човек што дојде во светов. За неа пророкот вели: кон него погледнете и разведрете се и лицата ваши нема да се посрамат. Ако сме храм Божи и ако Духот Божи пребива во нас, тогаш оноа што секој верник го има во својата душа е поголемо од онаа на што се восхитуваме на сводот небесен. Зошто Христос е наречен вистинското светло? Во ова адвентско време светло има многу голема символика. Нели, палиме свеќи на адвентски венец, секоја недела повеќе се зголемува светлина и кога се зголемува светлина, тогаш се намалува темнина. И ова е една многу важна слика во нашиот духовен живот, затоа што и во Библијата, кога Свети Иван зборува за светло кој што доаѓа во светот во темнина, зборува за Исус Христос. Исто така Свети Лав Велики зборува дека Исус Христос е тој кој што доаѓа во нашиот живот, во овој свет, да не расветли. Што значи тоа? Кога сме во темнина, тогаш не видиме ништо. Тогаш сме изгубени. Тогаш сме во смрт. Нели, темнина представува како гроб. Внатре во гроб е темнина. И представува смрт. И представува исто така грев. Затоа ние кога сме во грев, се чувствуваме како во темнина. Исто така не може да приметиме некој друг, да видиме некој во потреба, затоа што сме во темнина. Не може да служиме на некој, не може да видиме нешто убаво. Колку убав ручек направи. Не може да видиме затоа што сме во грев. Не може да приметиме што е најлоше Божјата љубов. И затоа ова светлина доаѓа да не расветли, да расветли нашата душа, да може да се развеселиме, да заедно со Исус Христос, може да Духот Божи пребива во нас. Исус Христос на некој начин не исполнува со овој дух. И кога не исполни со овој дух, ние како да сме исполнети со една голема светлина. И нашето лице
по-радосно, по-светло. И целиот свет гледаме со една светлина, со една ведрина. Значи, тоа е ова што Исус Христос еве ни ветува и на нас, нели, во ова време, дека тој доаѓа за Божик во овие благдани кои што се блиску, за да ни даде свој светиот дух. Да можеме некои работи кои што досега ги гледаме како нешто црно или некои кои што не може да го прифатиме, ако Исус Христос ни даде светлина, може да бидеме просветлени и да разбереме повеќе и да го прифатиме овој човек кој што може би има некои проблеми за кои што ние не знаеме. И кога сме просветлени, не значи дека на некој начин сме наивни и кажеме се е во ред, се е убаво. Не. Знаеме што е добро, што е зло. Ама знаеме исто така што е вистина. Вистина е дека човек е во темнина ако нема Господ. И во грев. И ако е ослободен, тогаш може да биде во светлина и да прави добро. И ние кога би дозволиле да влезе Христовата светлина во нашата душа и во нашите срца, тогаш и ние ќе станеме на некој начин светлина за тие кои што можеби се наоѓаат во темнина и така би придонела да се шири Христовата светлина во светот. Токму вчера беше празник на Света Луција. Луција, лукс, значи светлина, нели? И та стварно, како многи светци, била светло и ние сме повикани да бидеме светло. Значи секој христијанин, ево како што рече, стварно едно светло во овој свет и кажува Евангелието дека треба да светлиме во овој свет со нашите добри дела. Зошто? За да луѓето видат нашите добри дела, да му дават слава на Господ. Значи, кога ние примаме ослободување и Светиот Дух од Господ, бидеме светлина кој што ги упатува луѓето на Господ, за да и тие може да го примат овој истиот Дух и тие да бидат просветлени и тие да бидат светлина. Токму така. Сега предлагам да ги прочитаме последните два пасоси, затоа што времето полека ни истекува. Премили, ниту ви заповедивме, ниту пак препорачавме да ги презирате делата Божји или да сметате дека има нешто против вашата вера во тие добри работи кои ги создаде добриот Бог. Туку разумно и умерено да се служите со секој вид на создаденото и со се што е убаво на овој свет. И апостолот вели: видливото е времено, а невидливото вечно. Иако се родивме за овој наш свет, сепак се препородивме за идниот свет, не приврзани за времените добра, туку постојано мислејќи на вечните. И да можеме одблизу да ја видиме таа наша надеж, да разгледаме со што таа милост Божја ја обдарила нашата природа. Да ги слушнеме зборовите на апостолот, зашто вие умревте и вашиот живот е сокриен со Христос во Бога. А кога ќе се јави Христос, вашиот живот, тогаш и вие ќе се јавите со Него во слава, кој живее и царува со Отецот и Светиот Дух во сите векови. Амин. Тука ни се поставува прашањето како ние во времените добра можеме да мислиме на вечните добра. Значи, Светила вика дека има времените добра и дека има вечни добра. И на некој начин кажува дека важно е да мислиме, кога се користиме со времените добра, да користиме на вечните добра. Кои се вечните добра? Што е тоа што останува вечно? Не само да кажем сега што веруваме, нели, живот вечен, туку што сегаш, она што го правиш, што останува вечно. Ако љубиш некој, то останува вечно, тоа е запишано на небо. Ама нешто друго може би не е запишано на небо, е само некоја материја кој што, еве, една храна кој што се јаде, кој што, еве, се распаја и готово. Значи, треба да користиме, како што рековме порано, да ни служат тие работи
a ne ние да им служиме на нив, за да може да дојдеме до вечните добра. И преку тие вечни добра доаѓаме до вечниот живот. Значи, ако ги собираме вечните добра, ако правиме добри дела, ако, како што рековме, допуштиме светлина да влезе во нас, тогаш нашиот живот е усмерен во вечниот живот. Што значи? Не значи дека ние сме отуѓени, да живееме загубени во овој свет, само чекаме да умреме, да одиме кај Господ. Не, кажува тука Свети Павле, значи ние на некој начин сме веќе умрени и нашиот живот е сокриен со Христос во Бога. Христијаните секој ден живееме, умираме со Исус Христос. Што значи тоа? Значи дека во нашиот живот има и смрт и воскресение. Ние сето тоа што го живееме, може би едно мало понижение што го имаме во нашиот живот, една смрт. Ако ја прифатиме како смрт со Исус Христос, тогаш ќе бидеме и воскреснати заедно со Исус Христос. Значи дека Господ ќе ни даде утеха, ќе ни даде сила да поднесеме дека шефот на работа не караше, ако, например, не беше праведно. Значи има во секој живот на некој начин има и смрт, има и воскресение. И кога ние тие работи ги живееме со Исус Христос, тие стануваат вечни добра. Така. Значи, ние на некој начин ги правиме вечни добра. Затоа и овој ден може да биде создаден од вечни добра. Кога е просветлен, кога е живеен заедно со Исус Христос. Многу убави пораки ни нуди овој текст од папата Свети Лав Велики. Сега за крај до њош со оглед на тоа што ова емисија е последна во оваа година на Радио Марија, се надевам и верувам дека ќе продолжиме во 2017 со овој циклус на емисии. Секако. Би сакала да дадеш некоја порака за Божик и на кој начин, добро, мислам, цело време бевме во таа насока, но на кој начин нашите слушатели би можеле на вистински да го одбележат овој прекрасен празник на Христовото раѓање. Да, како што рече, стварно ова емисија и текстот што го прочитавме веќе една голема порака. Јас сакам на слушатели да кажам, за Божик е важно прво подготовка. Значи, кога има еден голем важен настан, треба да се подготвиме. Ако не се подготвиме, нема ништо. Нема да го почувствуваме. Може да биде важно, ама ние едноставно не го живееме. Значи, ние луѓе едноставно имаме во себе ова потреба за да влеземе подлабоко во нешто, ни треба време и ни треба ние да вложиме, да инвестираме нашите сили, значи нашиот живот на некој начин. Затоа ова подготовка се вика адвентско време и има свое име. И во адвентско време е важно да го подготвиме нашето срце, да го очистиме, значи да биде чисто. Конкретно со светата исповед. Тоа е, значи, најдобро средство за чистење на срце. Значи, добро чисти. Да, добро чисти. Добро чисти кога исповед стварно е искрена и дава благодат. Исто така важно е, значи, исчекување. Исчекување исто, ние луѓето не може да го живееме имагинарно, како една идеја, туку го живееме во нашето тело. Значи дека треба да на некој начин нашето тело го исчекува. Како може да го исчекува? Кога може би спие малце помалце. Значи да стане сабајле, да оди на миси зорници, кои што се многу популарни и многу луѓе слушам дека доаѓаат кај нас. Значи тоа е еден од можности и стварно значи ни дават во нас будат една поголема желба за средба со Исус Христос. Исто така тие кои што не можат да доаѓаат на миси зорници, да кажеме. Да. Може би на некој поинаков начин можат да го доживеат тоа исчекување. Секогаш црква кажува, значи во исчекување дава
dava ovije na neki način sredstva. Molitva, post, milostinja. Ova je sekogaš dobra. Znači, zašto? Zato što ne oslobodova i zato što ne podgotvova na nešto važno. Znači, ne dava me važnost koga dava me, na primjer, milostinja, ne dava me važnost na parite, toliko dava me važnost na toj koji što ni dava pari, Gospod. Koga posti me, znači post ne mora сега da znači da jedna nedelja ne jademe ništo. Koga, znači, napravi me da se odkažeme od nešto, pоради љубов тако на Исус Христос, затоа што го iščekуваме, затоа што ни е важен тој. Еве, тој е добро, затоа што ние кажеме, јас живот го добивам од Господ, не од ова. Не ми дава живот, туку Господ ми дава живот. Еве, исто така молитва кој што е едноставно, да кажеме, разговор со него. Ако некој го iščekуваш, ако iščekуваш пријател кој што доаѓа од далека земја, и со него разговараш порано, нели го iščekуваш кога ќе дојдеш на телефон преку Skype, еве, те чекам, веќе се подготвен. Така. Значи, и така ние со Господ разговараме. И затоа има и многу други начини, нели, како што рековме, важно е да се создаде исто еден амбиент во семејство, да има место за разговор, семејство или, нели, каде што живееме, во заедница, Так. да, ево, стварно Божик, и да немаме лоши, или да кажам, криви очекувања. Како, еве, сега ќе бидеме сите восхитени, на некој начин некоја слика на Божик кој што не... Идеална слика. Кој е, да, многу идеализирана, ама не е вистинска. Значи, Бог се понизува, се снизува, доаѓа и, ева, не мора да глумиме сега добри луѓе за Божик. Не. Божик е време, е настан во кој што Исус Христос доаѓа да не спаси. Не спаси нас, не идеални луѓе. Еве, тоа сме што сме. Ама да направиме се, да, еве, стварно да го живееме заедно тој настан. Така е, токму така, Данијош, ти благодарам за оваа емисија, навистина беше премногу инспиративна, еве, и за мене лично, претпоставам дека и за нашите слушатели. И за мене. Драго ми е. Ти благодарам уште еднаш, ти посакувам благословено адвентско време, останато адвентско време и благословен Божик. Исто јас, значи, бидејќи нема да имам пред Божик некоја друга емисија, па сега и на слушатели ви посакувам благословено адвентско време и Божик. Секој е добро, драги слушатели, ви посакувам да имате прекрасен ден. Останете со програмата на Радио Марија Македонија.